Еве вака, јас сум со искуство долги години градоначалник и ја знам одговорноста и на градоначалникот и на советниците во Советот на општините. А градоначалниците од редовите на Социјалдемократскиот сојуз не известуваат нас како раководство, но како влада апсолутно немаат ниту обврска, ниту потреба од таа работа. Како лидер на партија, да, ги следам информациите, знам дека се сака да се преземе управувањето и одговорноста заради тоа што е пренесено од граѓаните, сака да покажат резултат. Правото на поставување на ВД е законско право. Очекувам да веднаш се организираат постапките по пат на јавни конкурси, за да на транспарентен начин кандидираат кандидати кои што согласно законските услови би ги исполнувале, за да можат да превземат и тие лично одговорност. Законот за административни службеници, да. Законот за административни службеници е веќе во собранието и тоа е на дебата. Јас верувам дека до крајот на годината ќе се отвори. Овде за дел од критериумите се прават промени. Се прават промени посебно на оние сертификати кои што треба секој да ги обезбеди, а навистина не се неопходни. Ако се работи за позицијата застапник на Македонија пред Судот за човекови права, да, 100% треба да знае англиски јазик и да го има сертификатот за англиски јазик. Но јас сум убеден дека тоа не треба да постои за сите институции. Таму каде што тоа е потребно, е потребно. Деталите ќе ги прашате надлежните министерства. Законот го носиме во една транспарентна постапка, вклучени се буквално сите синдикати внатре, вклучени се коморите за сите синдикати, за сите решенија кои што се предлагаат по законот. Се што правиме, правиме да го унапредиме квалитетот на законодавството кое што ќе даде функционалност на сите институции во Република Македонија, без разлика дали се државни или се локални. Најавувам промена на Законот за јавни комунални претпријатија, за комунални дејности, на Законот за локална самоуправа и Законот за отпад, заради решавање на депониите во Република Македонија. Тоа ќе премине под надлежност на Министерството за екологија, за конечно ги решиме сите депонии во државата.